Македонија. Е, колку убав наслов. Колку убав наслов, чиста пропаганда, за која што ви требаат оние розови наочари што ги имаме во, кога сме веќе кај наочарите, да си ги избришам. Наслов, сега ќе ви го прочитам, само ги избришам наочарите. Чиста пропаганда со оние розови наочари, ако плюс ги ставите во што ги имаме во шпицата на Тешки муабети, таман насловот така убаво ќе ви легне, што ќе мислите дека кој знае што тоа добро не чека по пат, бидејќи имаме така фино и одговорно и добро човечки, хумано раководство во Северна Македонија. Мицковски. ВМРО-ДПМНЕ е дел од самитот на ЕПП, на кој ќе разговараме за глобалните предизвици. При тоа има, нели, фино дотеран скуп сат на раката и едно многу убаво расположение, затоа што, овај, вие сте тука, а он е таму. Вие сте тука на свој трошок, а он е таму на ваш трошок. Има разлика, нели? Да, делува доста расположено. Ќе одбележат 50 годишнината од формирањето на Европска народна ЛГБТ партија, најголемата политичка сила у демократска Европа, најверојатно една од силите која што допринесе за пропаѓање на Европа, таква каква што е денеска. Али битно нераскинлив дел е ВМРО-ДПМНЕ. Добро, окей, супер. Ајде да видиме за што ќе разговарате и што ќе смените таму.